Караванот на ВМРО ДПМН е вечерва во населба Баби. Кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО ДПМН Иван Јорданов вели посебен акцент се става токму на оваа населба, бидејќи овде се младите и оваа иднината на Штип. Истовремено ветува промена на подобро за жителите од оваа населба. Вечерва сме во населба Баби, една од најголемите населби во општина Штип и токму затоа акцентот го ставаме овде. Затоа што ова е иднината на Штип. Овде има доста млади семејства кои што треба да изградат иднината во нашата општина. Но вечерва сме овде да поразговараме и за идните проекти, зона која што секојдневно се сроќаваат жителите на населба Баби. Затоа што тие заслужуваат решавање на проблемот со водата за пиење, обнова на водоводната мрежа, подобрување на инфраструктурата, нови тротоари, нови улици, реконструкција на постоечките улици, нови детски игралишта, нови содржини со кои што ќе го подобриме секојдневното функционирање. А промените кои се потребни за една населба најдобро ги знаат луѓето кои пораснале и живеат таму. На советничката листа на ВМРО ДПМН се најдоат двајца кандидати за советници од населба Баби. Токму затоа овде вечерва е караванот на ВМРО ДПМН со цел да ја представи својата програма и проектите кои ќе обезбедат подобри услови за поквалитетен живот на жителите на селбата Баби. Со вечерашната средба со граѓаните од населба Баби, ВМРО ДПМН го заврши петиот ден од изборната кампања.